Со поддршка на швајцарската амбасада, Делчево ќе го решава проблемот со квалитетот на водата за пиење. На денешниот прв состанок на претставниците од амбасадата на Швајцарската конфедерација со градоначалникот Трајковски и стручниот тим од општина Делчево беа дефинирани рамките и насоките за отпочнување на проектот за изградба на филтер станица на браната Лошана. And we're here to Ќе се изгради нова пречистителна станица за вода за пиење. Со ова ќе се обезбеди не само на граѓаните на Делчево, туку и на околните села кои што ќе бидат поврзани на системот, да се бидат постојано, континуирано водоснабдени со добар квалитет на вода за пиење. And enough quality water. Вкупната вредност на проектот е 7,5 милиони швајцарски франци. So this project has a Донацијата која што ќе дојде од Швајцарската конфедерација изнесува 6 милиони швајцарски франци. Во самиот проект ќе контрибуира и македонската влада преку Министерството за животна средина и просторно планирање со дополнителни 1,4 милиони швајцарски франци. Исто така и општината со нивното учество во вредност од 30.000 швајцарски франци ќе контрибуира кон успешната реализација на проектот. Be our main part. Општина Делчево е подготвена со стручните тимови да работат заедно со консултантите со цел да се реши горливото прашање со квалитетот на водата за пиење. Овој проект е од огромно значење за граѓаните на Делчево и со тоа ќе решиме децениски проблем за чиста вода за пиење. Начелниот договор ќе биде потпишан пред Нова година и доколку имплементацијата со консултантот биде како што треба во роковите кои што ги договоривме, мислам дека со изградба на инфраструктурата ќе започнеме негде во јуни месец. Инаку, изградбата на прочистителната станица е втор капитален проект во Делчево во последните 10 години. Со изградбата на хидроакумулацијата Лошана во 2008 година беше решен проблемот со недостигот на водата за пиење на градот Делчево и неколку населени места во општината.